Има ли нова рунда преговори меѓу Христијан Мицковски и Али Ахмети, или пак мандатарот поддршка за законот за локална самоуправа заедно со коалициските партнери од Вреди ке бараат од Левица и СДСМ? Ова е клучното прашање по информациите од мнозинството дека власта нема бадинтер за законот за локална самоуправа, со кој треба да се обезбеди начин аеродром Гостивар и Сарај до изборите во октомври следната година да ги води ВД градоначалник. Мицковски не кажа конкретно каде ќе го бара така наречениот голем бадинтер, бидејќи за да помине законот потребно е да гласаат 20 пратеници од немнозинските заедници, кои ВМРО-ДПМНЕ и Вреди ги немаат. Им фалат уште 3 гласа. Го повикуваме Уставниот суд да се произнесе. Ние немаме проблем како политичка партија, нас и не одговара да излеземе на избори и да победиме повторно на тие избори. Кога да се случат? Дали ќе бидат септември, октомври, ноември, декември? Немаме никаков проблем. Но зошто да ги трошиме вашите пари во рамките на 120 пратеници на македонскиот, па во рамките на 120 пратеника треба да го најдеме мнозинството во парламентот, односно бадинтеровото и во тратинското. Втората варијанта е власта да побара подршка од Левица и од СДСМ, кои во своите пратенички групи имаат по 2 пратеника од помалите етнички заедници. И од Левица и од СДСМ вела дека немаат одлука дали би го поддржале законот. Координаторот на пратеничката група на СДСМ порача дека нема да заземат став додека законот и официјално не е поднесен. Ќе ве подсетам, законот за организација и работа на органите на државната управа беше официјално поднесен, па за еден ден повлечен, па за неколку минути повторно поднесен во собранието. Така да очекуваме официјална верзија на основа на која што ќе градиме ставови, да не градиме ставови на верзии кои што може да претрпат неколку измени. Од Вреди, кои се иницијатори на законот и кои како и ВМРО-ДПМН го најавуваа во пакет системските закони пред да се формира владата, велат ке почекаат. Оттаму најавуваат дека ке бараат подршка и од ДУИ и од СДСМ. Ке почекам одговор од пратеничката група на СДСМ и на Европскиот фронт. Се надевам дека измените ќе бидат прифатени од двете опозициски партии, бидејќи и ним им одговараат. Од ДУИ пак немаат се уште став. Тие беа молчеливи и околу позициите за законот со кој се направи реорганизација на владата и министерствата се зголемија за 4. Но доцна вечерта кога се гласаше законот, идентично сообщение стигна од нивната коалиција и од ВМРО-ДПМНЕ, преку кое порачаа дека има договор и ќе го гласаат законот. Според предлогот на мнозинството се предвидува доколку актуелниот градоначалник има поминато повеќе од 2 години мандат, сообштината до новите избори да може да раководи ВД градоначалник.